Bright light city, gonna set my soul, gonna set my soul on fire. Got a whole lot. Со екипата на А1 Ексклузив во потрага по интересни настани стигнавме до Сквош центарот, дојдовме да го презентираме, иако е веќе презентиран овој интересен спорт, да видиме зошто и вие би требало да дојдете и малку да се рекреирате тука. Nighttime, turning night into daytime. If you see it once, you'll never be the same again. I'm gonna keep on the run. I'm gonna have me some fun. If it costs me my very last dime. If I wind up broke, well, I'll always remember that I had a swinging time. I'm gonna give it everything I've got. Lady luck, please let the dice stay hot. Let me shoot a seven with every shot. Клапа 1, Сквош центар, Иван и Жарко. To be or not to be. Тој е инструкторот во Сквош центарот и што толку ме учеше како да играм сквош и како што видовте не ми оди баш многу добро, ама колку за информација на Даре, мојот камерман, му одеше многу подобро и тој реши да се запише. Мило ми е што дојдовте. И на нас ни уште повеќе. Кажи ми, Иван, зошто сквош, а не другиве спортови? Пред се затоа што сквошот е еден динамичен спорт, исполнет со многу смеа, многу пријателство, дружење и натпреварувачки дух. Значи, тоа е она основното во сквошот што го прави поразлично од другите. Исклучително динамичен спорт, би рекол се одвојува од другите по тоа што играјќи 45 минути може да потрошите 1000 калории. Да, јас во тоа се уверив. Многу се запотивме, многу, Така е. многу се изморивме, ептен е динамичен спортот. Играјќи сат време тенис, губите негде околу 400 калории. Трчајќи на кеот на Вардар ќе потрошите 600 калории, а играјќи сквош негде од 900 до 1000 калории. Имаме дел од денот кој што е навистина исполнет. Најчесто играат наши претставници, значи претставници од странските амбасади, странци и би рекол одредена бројка на граѓани што се желни за ваков спорт. Оваа година организиравме и лига, која што веќе, да, има сквош лига, која што веќе е во оптек. Која е опремата која ни треба за да дојдеме еве ние и да изиграме една партија сквош? Значи, основно е сквош рекетот и Тоа може тука да го најдеме? Да, секако, може да го набавите. Еве како изгледа. Тоа се малку помали рекети од тениските рекети. Сквош топчето исто така е интересно. Тоа воопшто не се одбива, многу е меко. Патики со јон кој што не остава траги на површината, очила кои што се употребуваат особено кај стартерите, односно кај оние што почнуваат, кај почетниците. Имаме и сала за фитнес и во склоп на центарот постои инструктори кои што држат аеробик. И ти си еден од инструкторите за сквош? Јас сум за сквош, да. Подготвителна фаза сме да отвориме школа за деца. Инаку е совршен спорт за урбани средини, за луѓе кои што се исцрпени преку денот, одлична антистрес терапија за кратко време. Интернет страницата како беше? www.squash.com.mk и на блогот на squash.com може да го, така, да ги побарат информациите основни, да резервираат термин, да се распрашаат за сите информации што, нели, ги интересира. And lost on every deal. All you need is a strong heart and a nerve.